Битолски оддувачки оркестар и Државното музичко училиште од Битола, под раководство на професорот Маријан Бакревски, во среда на 27.11. оваа година, во големата сала на Центарот за култура од Битола, ќе представат дела од различни епохи и стилови наменети за дувачки оркестар, во кои ќе доминира маршовското свирење. Како солисти на концертот ќе се представат Дамјан Апостоловски и Александар Гацовски, кои ќе изведат арии и канцони. Овој оркестар последниот период е активен на повеќе настани, кои се значаен дел од културното живеење во градот. Реактивирањето на Битолскиот дувачки оркестар започнува некаде околу 2015 година, а е на иницијатива на професорот Маријан Бакревски, кој по повеќе годишна работа во различни оркестри во САД, како што се New England Philharmonic, Дорфмузик, Штреберсдорф, се враќа во родната Битола и застанува на чело на овој оркестар.